Летниот распуст и во подрачното основно училиште „Страшо Пинџур“ во село Возарци се искористи за средување на внатрешниот и надворешниот дел. Подготвено е за старт на новата учебна година. Училишниот двор целосно ограден со нова ограда, донација од „Евроникел Индустри“. Се изврши целосна реконструкција на оградата за училишниот двор, бетонски и метален дел во должина од 280 метри со вкупна вредност од речиси 1 милион денари. Денеска училиштето го посетија градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев и дел од раководството на „Евроникел“. Јанчев искажа благодарност за донацијата и најави реконструкција и на покривот на училиштето преку проект поддржан од Министерството за образование и наука. Компанијата „Евроникел“ во континуитет како општествено одговорна компанија и како најголема компанија во општина Кавадарци, го докажува нивното солидарност, нивното учество во општеството, не само на овој проект, и на многу други проекти. Конкретно денеска сме дојдени да го промовираме овој проект, донација од метална ограда, комплетно оградување на подрачното училиште при „Страшо Пинџур“ во село Возарци. Ова е еден благодет и за учениците и за самото школо, кај што ќе имаме оградување и понатамошните реконструкции можеме да ги продолжиме во побезбеден дел и за самите ученици. На слух нивен, на барање наше, нормално, „Евроникел“ повеќе од милион денари инвестира во делот на оградувањето на училиштето. Една голема благодарност за нив и ова е пример како треба сите компании општествено одговорно да учествуваме во делот на солидарноста и во делот на општеството. Така да, уште еднаш сакам да заблагодарам и очекувам ова школо и овие ученици кои што ги имаме 90 на број тука да бидат задоволни, да имаат услови, не само како во градот, него и подобри услови за тоа што и заслужуваат. За „Евроникел“ оваа донација претставува начин да влијае на подобрување на условите на основците од Возарци и за зголемување на безбедноста во школскиот двор. Условите за грижата за раст и развој на младите генерации се наш примарен приоритет како општествено одговорна компанија. Покрај нашите секојдневни обврски, ние се трудиме да и трошиме наши потенцијали и ресурси за тие услови значително ги подобриме. Како и до сега, тие работи се препознати од заедниците и очекуваме дека и овој пат сме придонеселе на некој начин да безбедноста на учениците во ово училиште се подобри и се зголеми на едно повисоко ниво. Во знак на благодарност, училиштето додели благодарници за компанијата. Директорката Илинка Бакева истакна дека во училиштето се запишани 90 ученици. Основно општинско училиште „Страшо Пинџур“ веќе интензивно работи на подготовки за стартот на учебната година и веќе ги очекуваме нашите ученици да се вратат да ги разубават нашите училишта. Меѓутоа, Основно општинско училиште „Страшо Пинџур“ заедно со подрачно основно училиште во село Возарци по доставените апликации за реновирање на училишта од страна на Министерството за образование и наука веќе доби два големи проекти, и тоа реконструкција на централното училиште и комплетна реконструкција на училиштето во село Возарци, каде што се надеваме дека ќе започне 2022 година. Меѓутоа, оградувањето на училиштето не влегуваше во самиот проект. Затоа побаравме помош и поддршка од нашите долгогодишни партнери „Евроникел Индустри“, кај кои што секогаш наидуваме на позитивно разбирање. „Евроникел Индустри“ со ова докажа дека е сериозна компанија која што искрено се грижи за непосредната околина и за иднината на младите луѓе. Со помош на „Евроникел Индустри“ се реализирани безбројни проекти и донации, кои што директно влијаат во учењето и подобрувањето на условите во училиштето и воспитно-образовниот процес. Со овие благодарници се заблагодаруваме на досегашната соработка и верувам во иднина дека ќе имаме уште многу заеднички реализирани проекти.